Почитувани представници на медиумите, дами и господа, добар ден. Република Македонија се соочува со катастрофални состојби во буквално сите сфери од општественото живење. Невработеноста и сиромаштијата се на рекордно високо ниво со тенденција на понатамошно зголемување. Стандардот на граѓаните од ден во ден се повеќе оди надолу. Стопанството се гуши во неликвидност, индустриското производство опаѓа, бројот на фирми со блокирани сметки станува се поголем. Вкупната задолженост на земјата радикално се зголемува, а истовремено непродуктивните трошења на владата не запираат. Криминалот и корупцијата се во пораст. Често пати, како што можевме се увериме и по собствено признание на власта, под покровителство и директна заштита на полицијата, Управата за јавни приходи, Царината и други државни институции. Меѓуетничките и меѓурелигиските односи во земјата се нарушени, а меѓуседната недоверба зголемена. Евроатлантските интеграции се целосно блокирани без било какви шанси за исчекор и пробив во блиска иднина. Социјалдемократскиот сојуз во целиот изминат период се однесуваше крајно конструктивно, водејќи сметка пред се за националните и државни интереси. Благовремено и јавно предупредувавме на сите погрешни политики кои се спроведуваа од страна на владата. Власта целосно не игнорираше, а последиците од тој арогантен однос ги чувствуваме денес. Сакавме да наметнеме надпревар на идеи, нудевме решенија за проблемите и подобрување на животот на граѓаните. Во собранието предложивме десетици и десетици закони од сите сфери. Буквално сите до еден беа одбиени. Најчесто и без дебата, со обично надгласување од страна на парламентарното мнозинство. Владата на ВМРО-ДПМН упорно продолжува со истите погрешни политики, не водејќи сметка за погубните последици кои ги предизвикува. Социјалдемократскиот сојуз е најголемата опозициона партија и наша должност е да се спротивставиме на ваквото неодговорно однесување. Наша задача е да ги удвоиме напорите, да го артикулираме растечкото незадоволство на граѓаните, да го зголемиме притисокот на владата. Затоа ќе мора да примениме и други методи за промоција на нашите предлози и политики за подобрување на состојбите. Денес соопштуваме дека Социјалдемократскиот сојуз реши да излезе на плоштадите ширум Македонија. Секоја недела во различен град ќе организираме протестен собир на кој ќе ги идентификуваме погрешните политики на власта, ќе ги лоцираме проблемите и ќе нудиме решенија. Распоредот за месец јуни е следен. На 3 јуни ќе организираме протестен собир во Струмица. На 10 јуни во Велес. На 17 јуни во Штип. На 24 јуни во Куманово. Распоредот за месец јули накнадно ќе го соопштиме во јавноста. Истовремено овие протестни собири ќе ги искористиме да ги промовираме нашите кандидати за градоначалници во тие општини. На 26 август се навршува точно 6 години од како Груевски беше избран за премиер, а ВМРО-ДПМН ја презеде власта, но и целокупната одговорност за состојбите во државата. По тој повод, на 2 септември, ќе организираме голем, сенароден, општонароден протестен митинг во Скопје. Собир на кој ќе го направиме севкупниот биланс на 6-годишното владење на Груевски и ВМРО-ДПМН. Собир на кој народот ќе го искаже својот револт, но што е уште поважно, ќе го крене својот глас во одбрана на својата иднина. Вистинската битка за подобра и поуспешна Македонија допрва почнува. Ви благодарам, доколку има прашања, стојам на ваше располагање. Таа опција е за Социјалдемократскиот сојуз отворена. Вистинскиот одговор на тоа прашање ќе го дадат граѓаните со своето изјаснување на локалните избори. Ако на тие избори ја добиеме поддршката, патот кон предвремените парламентарни избори ќе биде трасиран. Чикаго
а поврзан со ЕВС известно непримање на Македонија во Северна Атлантска држава? Да, ја прочитав неколку текстови во различни медиуми, во различни вестници, каде што се споменуваше 20 мај, 27 мај, дека тоа ќе го соопштам на 9 мај, дека на 8 мај вечерта на извршен одбор ќе се донесе одлука. Како што можете да видите, се работи за целосно незасновани шпекулации. Дали се тоа шпекулации на самите медиуми или медиумите се подпирале на брифери и извори без кредибилитет, кои што немале информации, тоа е веќе друго прашање. Дали со другите опозицијски партии ќе разговарате? Да, ќе разговараме. Нашата идеја за формирање на широк опозиционен фронт во кој што ќе влезат сите опозициони партии без разлика на нивната идеолошка припадност, без разлика на нивната етничка припадност, останува. Во изминатиот период се случуваше еден сосема природен процес, прво да се групираат и да остварат меѓусебна соработка партиите од своите природни кампуси, да речеме десничарските партии или партиите од центарот, да го направат тоа, партиите кои што ги представуваат етничките албанци да го направат тоа во својот кампус. Таа фаза привршува, како што гледаме според некои настани, и сега веќе се отвараат можности за разговори со нас. Во наредниот период ќе бидете сведоци на такви контакти и такви средби. Ова значи, господин Црвенковски, дека ако евентуално имате лобистските наследба ќе со вчера формулираната, да речеме, социјална коалиција, ќе ги видите на ниво на коалиција на разговори, да речеме, со... Прво би сакале да ги чуеме нивните ставови. Не знам каков договор постигнале меѓу себе. Дали ќе разговараме со секоја партија поодделно, со сите одеднаш, дали сите имаат под еднаква желба да се оствари еден ваков концепт, еден ваков план за сеопфатно коалицирање на опозиционите партии, допрва ќе видиме. Останува да се сретнеме, да се чуеме едните со другите и врз основа на тоа да ги градиме односите во наредниот период. Господин Црвенковски, ако може за приватизацијата едно прашање. Барате ретроактивно дејство на законот за ревизија на приватизацијата, што е тоа што ќе биде поповолно за граѓаните или за оние за кои што ќе се прави ревизијата, па барате ретроактивно? Значи, прво не бараме ретроактивно важење на законот, туку бараме уставна промена која ќе овозможи да ниту едно кривично дело поврзано со процесот на приватизацијата не застарува, односно да се создаде можност за секој криминал, секоја приватизација направена спротивно на законот, без разлика колку време е поминало од тој момент, да може да се отвори прашањето, да се поништи таа приватизација, а оној кој што го прекршил законот да одговара пред лицето на правдата. Дали имате некаков коментар на изјавите на Вучковски околу начинот на вашето управление со партијата? Па како што гледате, ние се бавиме со сериозни работи. На крајот на кришта, ние сме и сериозна партија. За нас клучен приоритет е како да извршиме притисок на оваа власт да ги коригира политиките или ако тоа не е можно да се смени власта. Искрено речено, нити имам време, ја лично, да ги анализирам, а уште помалку да ги коментирам ваквите изјави на Вучковски. Секој има право на своje мислење, да го изнесе во јавноста, но ја имам право кого ќе коментирам, а кого не. Рековте дека за митингот некои учесници имале лоши брифери или на некои своји сознанија. Се сомневате дека во СДСМ некој има брифирано за митингот? Не мора да се од СДСМ, било кој тоа да го направи. Може од ВМРО да брифирале. Може би сами сте се брифирале. Јас само можам да констатирам следно. Се што беше објавено се покажа како неточно. Можете да видите дека се работи за еден сериозен план кој што во себе предвидува огромна организација, значи не митинг, митинзи, не во Скопје, и во Скопје и во цела Македонија. Ова не се смислува од вчера до денес. Господин Црвенковски, дали можеби оние кртови за кои што пишува медиумите ги лоциравте во подпредседателството на партијата? Нити лоцирав кртови, нити имаше истрага за наоѓање на кртови. Се работи за една смислена кампања во полувременски период од штабот или центарот. До сега го викав за комуникации на ВМРО-ДПМН, сега ќе почнам да го викам Центарот за лаги и манипулации на ВМРО-ДПМН, се разбира со една сестрна помош на дел од провладените медиуми. Господин Црвенковски, има ли според вас промени на политиката во Грција од самитот во Букуреш до денес? Гледате ли некои промени, лоцирате ли, како го коментирате однесувањето? Значи, што можам во кратки црти да кажам? И
на самитот во Букурешт и после самитот во Букурешт и во целиот изминат период, без разлика дали на чело на државата, односно како премиер беше Караманлис, или беше Папандреу, или беше Папа Димас, постојано беше повторувано една позиција како официјален став или како црвена линија на Грција. Едно име за меѓународна употреба со географска одредница. Ако е тоа ставот на сите досегашни влади, без разлика во која структура функционирале и кој бил начело на владите, можеме да заклучиме дека промена на ставот на Грција нема. Но морам да кажам дека не гледам ни некоја промена во ставовите или иницијативност и кај македонската влада од Букурешт до денес. Прашање, во ситуација кога во Скопје секој петок имаме огромни митинзи кои се претварат во се поголеми инциденти кај што почнува да тече и крв, дали ова ваша серија на митинзи значи придонес кон стабилизација на состојбите во државата? Значи, што се однесува до митинзите кои се одржаа на 2 пати во петок, ја не знам до која ќе траат, не знам ни кој е организатор, ни какви им се плановите. Тие немаат никаква допирна точка што со она што ние денеска го предлагаме. Нашите мотиви се сосема јасни. Ние стоиме зад организацијата на овие протестни собери. Тие ќе бидат демократски, граѓански, без насилство. Има ли други прашања? Ви благодарам многу.